Есенските месеци со по-ладно време, неможноста граѓаните, еве макар и да чекаат ред пред некоја институција, како што сега чекаат ред надвор, тогаш ако е времето лошо, ќе мора да се внатре, е се дополнителен ризик. И на тоа ни укажи експертот од Светска здравствена организација, дека и тие сметаат на овој ризик. Дополнителна мерка, освен ова што ние сега го правиме и многу земји во светот, е практично рестрикција на движењето. И во светот се прави тоа и сега, таму кај што ќе се оцени дека е потребно да се направи. Значи, ќе мора да сме свесни, апсолутно сите, дека ако не се придржуваме до мерките, има зголемена трансмисија на вирусот, има поголем број на пациенти, ќе се воведуваат рестриктивни мерки. Есента е апсолутно еден многу ризичен период, не само за нашата земја, за сите земји во регионот, за сите земји во светот, би рекол.